Добра вечер од студиото на КТВ во Централниот дневник. Во него ќе гледате. Пред 28 години на денешен ден беше извршен атентат врз првиот председател на Република Македонија Киро Глигоров. Кривична пријава против вработено лице во општина Неготино. Пензионерите и утре ќе протестираат. Министерката Тренчевска вели дека легитимен е протестот, меѓутоа нема да се разговара за линеарно покачување на пензиите. Максим Димитриевски од Кавадарци најави формирање на нов политички субјект. Започнуваме поред со подготвените содржини во Централниот дневник. Пензионерите од Кавадарци утре ќе протестираат на градскиот плоштад, како што информираат од иницијативниот одбор, протестот ќе започне во 10 часот пред општинската зграда. Пензионерите не се задоволни од покачувањето кое го добија со септемвриските пензии од 5,3%. Бараат линеарно покачување на пензиите. Денеска на протест излегоа и пензионери од Неготино. Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска рече дека легитимно е да се протестира, ова е демократска влада и секако дека ќе продолжиме и понатаму да разговараме со пензионерите, меѓутоа не за линеарно покачување. Нагласи дека работната група подготвувала нова мерка за подобрување на стандардот на пензионерите, која ќе се однесувала на оние со најниски пензии. Работната група работи на мерки кои што ќе го подобрат животниот стандард на пензионерите, независно од покачувањето на пензијата. Очекувам оваа недела да биде доставен извештајот на работната група, кој што ќе биде доставен до владата на Република Северна Македонија, за да сите заедно како влада одлучиме кои мерки дополнително ќе бидат донесени во новиот пакет на антикризни мерки. Меѓу тие мерки не нема линеарно зголемување, затоа што линеарното зголемување не оди во прилог на пензионерите, на сите пензионери. Отворени просториите на местниот огранок во Росоман на Сдруженијето на пензионери Кавадарци. Кавадаречките пензионери најавија соработка и сесрдна помош на сите полиња за своите пријатели од Росоман. Денеска ми е многу ми представило чест и задоволство што тука, во оваа присутност, викам, голема присутност на сите пензионери. Значи, ден е на отварен на клуб на пензионери во Росоман, каде што сите пензионери од овој крај и од околните населени места ќе се дружат, едно каче за место за живење, за дружење, рекреирање, да можат да ги одржуваат состаноците, овде ќе ги одржуваат состаноците, и сите предложи ќе ги даваат до општината, мислам до пензионерското во Кавадарци, до нашите надлежни органи, да ги разгледуваме што можеме да им помагаме на сите пензионери. Во секој област, дали било во здравствена област, дали во социјална област, дали во некои помоши хуманитарни, сето тоа ние сето го им го пружиме како и досега. Значи, местниот комитет, односно пензионерите од Росоман, ќе може со своји предлози и сугестии да се обратат до централата во Кавадарци, да. А вие, се надам, ќе им излезете во пресак. Да, обавезно, местниот огранок се вика во Росоман, сите пензионери, сите барења што ги има тука во состаноците нивни кои се состанат, ги достигуваат до кај нас и ние скоро секојаш позитивно одговарам за тоа што нормално спрема можностите, али секојаш давиме да речеме коментарна помош и минатиот пат. И сега, каже и председателот на Комисијата за здравство, дека можеме и во делот на здравството, можеме во делот на давен на витамини, на такви работи имаме, со некои или другери имаме добри односи. Можеме во секој поглед, порано беа и маски и ова, оно, да не ги спомнем тие работи, што сме помагали. Пакети во храна сме делеле и тука сме делеле. Сето тоа ќе го конзумираат и ќе го добијат овие пензионери овде. Само посакувам многу здравје на сите. Прво, битно е здравјето, дружењето, да не се караат меѓу себе, да не се нервираат, да не расправаат политика. Не има потреба од политика тука да се расправа, затоа што сите сме на крајот пензионери. Сите и, што го викам, што велим, ние трета доба. И затоа ние ви дури се прави пензионерски дом во Кавадарци, така да и овие пензионери можат да бидат таму, уклучени во тој дел, за тоа што тоа е за сите, не е само за едно. И посебно тоа не е само за ова генерација, туку тоа ќе биде и за следните генерации што доаѓаат, речеме нашите деца и внуци. Што значи отворањето на овој пензионерски клуб овде во Росоман? Голема желба сам и елан
ми беше, кога ме избра за председател, да отворам нещо. И тоа убав објект да најдам. Во предходниот говор кажа все најдобро што треба да биде. Сите се задоволни, гледате колку луѓе има, уште ќе идат. Најавени се уште да идат, така да ќе го минеме времето тука. Имаш ли познавање некоја бројка, колку пензионери има во Росово? Од прилично. Околу 500 и нешто така, околу 500. Сепак овој клуб нема да биде само за Росоманчо, тука ќе биде за сите од населените места. Да ви кажам нешто. Јас направив покана општа и закачив тука у Росоман 8 покани. Циркуло, Трстеник, Манастирец и Поликура исто однесува исти покани. Покан, не поединечни, него за сите. Имамо циркуло представници од Трстеник, значи не е само за Росоман. Значи ќе биде со сите. И Манастирец, да. Сите. Навистина огромно и моја задоволство што денес го отвараме овој, да речам, канцеларија или центар за пензионери, каде што пензионерите ќе може да го минуваат своето слободно време, да се дружат, да се рекреираат. Ние како општина и понатаму остануваме партнер на пензионерите, не само за оваа канцеларија, туку и за нивни понатамошни идеи, екскурзии, дружби, спортски игри или било што друго. Но и ги повикуваме пензионерите да се вклучат во општинските процеси, односно со нивни предлози и идеи, се со цел да уподобриме Росман како општина, Росман како место за живеење. Како што каже и председателот НАЦКО, оваа канцеларија не е само за пензионерите од Росман, туку тоа е за сите останите пензионери од другите населени места. Се надевам дека во иднина ќе можеме вакви простори да отвориме и во останатите населени места, односно поголемите населени места. Морам да прашам, кажа председател Бранко, ова не е само за сегашните пензионери, туку и за сите генерации што доаѓа. Да, токму така. Значи, моментално оваа локација, ова место е за сите пензионери кои што се сега пензионери, но и во иднина за другите пензионери. Јас се надевам дека пензионерите ќе, како да кажам, оваа нивна дружба ќе се пренесува и на понатаму можете нели пензионери. Треба да бараме поголеми простори, тоа ми беше мојот. Дај Боже да има потреба. Нека се живи и здрави, нека има долг живот и дај Боже да има потреба од дополнителни простори. Ние сме тука како општина да извадиме во пресред на барањата на пензионери. Во дневникот информираме и за комунална изградба во Обштина Кавадарци. По завршувањето на градски зелен пазар, Обштина Кавадарци пристапи кон партерно уредување на пешачката зона на улиците Цано Попристов и Зелен пазар. Ова е дел од програмата за комунална изградба за оваа година, изведувач на работите е фирмата АС Машини. Денес започна поставувањето на атмосферска канализација во село Возарци. Инвестиција на Обштина Кавадарци, изведувач фирмата Жикол, информираат од локалната самуправа. Формирано Сдруженијето Тиквешка заедница за напредок и просперитет. Максим Димитриевски од Кавадарци најави формирање на нов политички субјект. Вечерва сум тука на покана на граѓанското сдружение Тиквешијата за вашиот регион и секако дојдов да го споделам моето лично искуство заедно со вашите сограѓани во делот на ваквите идеи и иницијативи за да го постигнеме конечно она што сите го посакуваме, тоа е дека сето доаѓа по иницијатива од граѓаните и оди за граѓаните. Верувам дека ќе одржиме успешен состанок со Кавадарчан и ќе успееме да го формираме ова здружение кое што ќе биде 10-то поред во државата. Што конкретно според вас би требало здружението, какви проблеми треба да расправа, односно со какви проблеми треба да се соочи кон граѓаните, не само на Кавадарци, туку и на Македонија? Значи, сите овие здруженија кои што успеаме да ги формираме на ниво на државата, до сега ги имаме 9, а се организираат по примерот на прво формираното здружение за наше Куманово, всушност имаат обштествена цел, а тоа е да работат самите граѓани по нивна иницијатива за обштествено одговорни проекти и за заедницата во целост. А исто така сакам да најавам дека сите овие здруженија во понеделник, следниот понеделник на 9 октомври во предвечерието на големиот празник 11 октомври ќе иницираат формирање на нов политички субјект
на ниво на државата, кој што сметаме дека ќе работи, ќе настане од самите граѓани и ќе работи исклучиво во интерес на граѓаните, а не во интерес на политиките на поединци кои што ги менаджираат во моментов политичките субјекти и ги узурпира, ги приватизира. И факт е дека состојбата е таа која што ја гледаме на терен, а директно ја чувствуваат граѓаните. Очекувате ли дека формирање на нов политички субјект може да го смени политичкото небо на државата? Да, дефинитивно, не само што ќе го смени, туку сите ние тимски ќе се здружиме заедно со граѓаните и ќе ги направиме суштинските идни промени на следните парламентарни и председателски избори кога и да се случат во државата, и власта ќе им ја вратиме на тие кои што припаѓа, тоа се граѓаните. Недозволиво е денеска во 21 век кога зборуваме за развој на демократија, во суштина тие кои што се легитимните представници на граѓаните во парламентот, да се оддалечуваат од желбите, мислите и барањата на граѓаните и исклучиво да одлучуваат по партиски клуч и по лично убедување. Ние сме посредничка демократија и гласот на народот мора да се слушне. Погледно факто што велите дека гласот на народот мора да се слушне, значи воопшто не е битна националната припадност да се стане дел од едно вакво здружение сега за сега. Значи, здруженијата не прават никакви ограничувања по однос на политичка, етничка, верска или било каква друга припадност. Здруженијата се исклучиво граѓански, а и новиот политички субјект ќе има таков концепт. И вратата ќе биде отворена за сите. Сите кои што се добро намерници за Македонија, да работат за македонскиот народ и сите етнички заедници кои што живеат на овие наши простори, всушност се добре дојдени и ги повикувам да се приклучат и да ги направиме првите суштински промени во државата, да излеземе од црно-белиот свет и да ја вратиме државата таму кај што треба, првенствено со само со стабилизација, дополнително самоодржливост на државата и државата да биде во функција на граѓанинот, а не на поединецот, политичарот кој што владее во моментот. Согласно на фактот што вие сте иницијалната капица за формирање на ова ново политичко здружение над македонското небо, очекувате ли дека граѓаните вам ќе ви ја дадат, ајде да кажам, честа да ги водите кон нови промени? Значи, јас како поединец сам не можам да направам ништо, јас се обидувам да создадам заедно со сите мои истомисленици еден квалитетен тип на нови луѓе кои што ќе излезат со една сериозна политичка платформа на следните парламентарни избори, и бидејќи знаеме како тоа се прави по примерот на Куманово, првенствено ќе направиме стабилизација, а дополнително ќе се однесуваме одговорно пред граѓаните и во име на граѓаните ќе одлучуваме и ќе износиме следните одлуки кои што ќе бидат исклучиво во интерес на Македонија и на сите наши граѓани, вклучувајќи ги тука и етничките заедници, но првенствено и заштитата на македонскиот народ како народ кој што всушност е основа оваа држава, која што за жал денеска ние ја чувствуваме како своја, но некои поединци се обидуваат на еден друг трети начин да ни ја одземат и да искриват историјата која што ја учам и јас, и вие, и нашите предци. И за крај морам да прашам, ќе се формира нов политички субјект, меѓутоа, како што кажавте, самите не знам колку ќе можеме да сториме нешто, евентуална коалиција со кого би коалицирале? Значи, нашата единствена коалиција која што имаме и во моментов, и во иднина ќе биде само коалиција со граѓаните. Ја видовме политиката на сите актуелни политички чинители во државата, која што исклучиво црно-бела и која што функционира по принципот на превземање на власта, но и по принципот дека едните на другите никогаш очите не си ги вадат и нема одговорност за крупни криминали и корупција во државата, додека обичните граѓани страдаат. Затоа ние се одлучиме нашата единствена коалиција да биде со граѓаните на Македонија и заедно со нив всушност ќе направиме суштинските промени. Ќе понудиме на политичката сцена нешто ново, невидено до сега, а ќе добијат можност и нови луѓе кои што никогаш не добиле во својот живот шанса да се докажат на одредени полиња, а ги има многу во државата.
Советот на Обштина Росоман утре ќе ја одржи редовната 30-та седница. Пред советниците ќе се најде предлог ребалансот на буџетот за Обштина Росоман за оваа година. Утре среда, 4 октомври, со почеток во 15 часот, Советот на Обштина Росоман ќе одржи редовната 30-та седница. Според решението за свикување на седница, предвидени се засега 7 точки на дневниот ред. Првата точка ќе биде предлог ребалансот на обштинскиот буџет, а втора – предлог програмата за дополнување на програмата за уредување на градежно земиште. Потоа советниците ќе треба да ја разгледаат одлуката за воспоставување на меѓуопштинска соработка на Росоман со обштините Велес, Кавадарци, Неготино, Свети Николе, Чашка, Демиркапија, Градско и Лозово. Четврта точка на дневниот ред ќе биде утврдувањето на работното време на градинката Праскичка, па потоа ќе се разгледа годишниот извештај за работа на основното училиште Перетошев за минатата учебна година, како и годишната програма за работа на градинката Праскичка за оваа воспитно-образовна година. Последна точка на дневниот ред се советничките прашања. Надворешната канцеларија за криминалистички работи од Овара Неготино поднесе кривична пријава против МД 41 година од Неготино поради постоење основи на сомневање дека извршил кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување предвидено во член 353 став 1 од кривичниот законник. Имено пријавениот во периодот од 14 до 21 септември годинава во својство на овластено лице вработено во општина Неготино ја злоупотребил службената положба со пречекорување на своето службено овластување, при што на барателите за користење на јавен простор за манифестацијата Неготински Панагјур 2023 им наплакал пари во кеш и на тој начин за себе против правно присвоил парични средства во износ од 98.100 денари, нанесувајќи штета на буџетот на Обштина Неготино, информира денеска од СВР Велес. Пето оделенци во Обштинското основно училиште Димката Ангелов Габер од село Ваташа денеска беа гости во КТВ со цел да се запознаат со работењето на еден медиум. По повод детската недела, денеска наши гости беа учениците од пето оделение во Обштинското основно училиште Димката Ангелов Габер од село Ваташа. Учениците ја имаа можноста одблизу да се запознаат со работењето на една регионална ТВ станица. Нивната љубопитност резултираше со повеќе прашања, кои се поврзани со работењето на еден медиум и медиумската писменост. Како се добива информација, кој се учествува во подготовка на една емисија, како да се препознае вистината и лажна вест, прашуваа учениците, а има можност да ја погледнат современата дигитална опрема, преку која содржините на КТВ стигнуваат до ТВ приемниците. Дел од нив пројавија желба кога ќе пораснат да станат дел од една телевизија. Го гледате дневникот на КТВ, продолжуваме со останатите информации. Пред 28 години на 3 октомври беше извршен атентат врз првиот председател на Република Македонија Киро Глигоров, кој го преживеа со тешки повреди на главата. На местото на атентатот загина неговиот возач Александар Спировски, а беше повреден телохранителот на Глигоров Илчо Теовски. Како последица од повредите почина и случајниот минувач Христо Христоманов, а беа повредени и Климе Коробар и Јован Атанасовски. Останува непознато кој стоел зад атентатот. Истражната постапка која се води против непознат сторител се уште е отворена. Од 1 декември се враќа и дневната ефтина тарифа на електричната енергија за домакинствата, најавија во денешното партиско сообщение од владеачката СДСМ. Во истото додаваат дека институциите предводени од СДСМ во изминатата грејна сезона во услови на криза и неизвестност покажаа капацитети покрај црните сценарија на опозицијата, немаше рестрикции нити скок на цената на струјата, велат од СДСМ. Значително се зголемува домашното производство на електрична енергија со сериозни инвестиции во обновливи извори, кои со енергија од македонското сонце, ветер и вода ја заштитуваат животната средина и ги намалуваат сметките на граѓаните, велат од СДСМ. Алармот е вклучен, ќе ги слушнеме кои се проблемите и што им недостасува на граѓаните, а потоа и ќе понудиме решенија, изјави денеска од Охрид лидерот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицковски, стартувајќи акцијата со наслов «Важно е, од тебе зависат промените». Денеска ја почнуваме акцијата која што има наслов «Важно е,
од тебе зависат промените. Акција со која што планираме да ја поминеме цела Македонија, директно од терен, да разговараме со граѓаните, организација, здруженија, целни групи и да слушаме од прво лице што е она што представува акутен проблем, што е она што недостасува и за истото да понудиме решение кое што ќе биде содржано во програмата која што ќе биде дел од кампањата за следните парламентарни избори. Еден нов пристап на неколку месеци пред почеток на кампањата. Сакаме јасно да ги дефинираме приоритетите на нашите граѓани, на економијата, на целните групи, на луѓето кои што денеска се во Македонија и кои што денеска се грижат, им значи Македонија да успе. Затоа велиме дека е важно, алармот е вклучен и ние цениме дека со оваа акција можеме навистина да имаме една исклучително содржана кампања. Започнуваме токму од овде, од Охрид. Со мене тука и градоначалникот, и председавачот на Совет, и пратениците, и сите оние кои што се дел од администрацијата во Обштина Охрид, дел од структурата овдека во Обштина Охрид. ВМРО ДПМН, како една влада, има намера да алоцира од централниот буџет за проекти во Обштина Охрид средства во висина до 8 милиони евра годишно или во еден 4-годишен мандат помеѓу 30 и 32 милиони евра. Министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојческа на пресконференција во владата соопшти дека од денеска во 12 часот е отворен системот за електронско пријавување на конкурсот за подршка на проекти од национален интерес во културата за 2024 година. Системот за пријавување ќе биде затворен на 6 ноември во 12 часот. На пресконференцијата беше кажано дека и оваа година електронското пријавување целосно ќе се спроведува преку националниот портал за е-услуги. Информација од спортот. Стартуваше ракометната младинска лига на Македонија. Во првото коло Тиквеш беше поразен на гостувањето кај Еврофарм Пелистер со 37-35. Ракометната федерација на Македонија ги извести клубовите за стартот на предстојната сезона во сите младински категории. Пријавени беа вкупно 108 екипи во сите младински категории, 6 во машка и женска конкуренција. Младинската машка лига ке број 13 екипи, а надпреварите ке се играат по еднокружен бод систем во 26 кола без завршен турнир. Во првото коло кое се одржа изминатиот викенд се постигнаа следневе резултати. Пролет Младост 42-33, Бутел Мултиесенс 24-40, Еврофарм Пелистер 2 Прилеп 36-27, Охрид Овчеполе 31-29, Вардар Алкалоид 20-37 и во Битола Еврофарм Пелистер Тиквеш 37-35. Кавадаречките младенци, кои сезонова ке ги предводи извонредниот двоец Шулески Лазов, кои постигнаа по 15 голови, немаа сили за изненадување на стартот на сезоната. Во женската младинска лига најавени беа 10, но ќе играат 7 екипи, а ќе се игра по еднокружен бод систем, а надпреварите ќе започнат на 21. Односно 22. октомври. Во машката кадетска лига се пријавија 27, нова сезона ќе играат 25 екипи кои се поделени во 3 групи, од кои едната ќе започне со надпреварите на 14. октомври, додека другите две на 28. октомври поради различниот број на екипи. Кавадаречките кадети ќе играат во групата Б, заедно со екипите на Партизан Гевгелија, Вардар, Голден Арт, Вардар Неготино, Мултиесенс, Младост Богданци и Еврофарм Пелистер 2. Во првото коло Тиквеш ќе го пречека тимот на Младост. Во женската кадетска лига беа пријавени 13, а во новата сезона ќе играат 8 екипи, ќе се игра по еднокружен бод систем, а надпреварите ќе започнат на 21. октомври.
во новата сезона од пионерската машка лига ќе има дури 28 екипи кои ќе бидат поделени во три групи по 10. Првото коло ќе се игра на 14 октомври, додека завршниот турнир е планиран за мај следната година. Кавдаречките пионери ќе играат во групата Б заедно со екипите на Golden Art 2, Скопје, Младост Јуниор, Еврофарм Пелистер, Вардар Неготино, Прилеп Алкалоид и Илинден Вардар. Во првото коло тиквашки ги пречека пионерите на Алкалоид. Во женската пионерска лига се пријавија 16 екипи кои ќе бидат поделени во две групи по 8 екипи, а по завршувањето на регуларниот дел кој стартува на 21 октомври ќе се игра и Final Four, на кој пак место ќе обезбедат двете првопласирани екипи од двете групи. Предпладне во крајните југоисточни делови ќе има мала до умерена облачност, а преку денот ќе биде сончево со мала локална облачност и со слаб ветер од променлив правец, температурата 27 степени. Тоа беа содржините во дневникот. Благодарам што бевте со нас и благодарам за довербата. Имајте секое добро.